И ја е едно од најпосетуваните места на Санторини. Имено како што ви кажував за Фира, за главниот град, дека е едно од местата кое што најчесто се наоѓа на разгледниците и сувенирите кои што ги купувате кога го посетувате Санторини. И ја е едно исто такво место со прекрасни пейсажи. Пред се ова место е познато и препознатливо и најпосетено заради дочекот на зајде сонцето тука, затоа што има најспектакуларен поглед. Секако преку нашите снимки вие исто така ќе имате можност да го погледнете зајде сонцето од овде и со тоа и ви даваме препорака да го посетите ова место. Имено Ија се наоѓа на 11 километри од главниот град од Фира и се наоѓа на северниот дел од островот. Од овде исто така може да ги погледнете и делот вулканските острови, кои што ние исто така ги посетивме, додека ја имавме оваа посета на Санторини.